Драго мое семејство, вие сте моето семејство. Голема е честа денеска да зборувам од името на сите вас, а Македонија да го чуе гласот на жената социјалдемократка. Денес Охрид маршира. Денес жените од цела Македонија маршираат. Денес Македонија е на нозе. Стојам пред вас за да ве уверам во мојата искрена верба дека нема сила што може да ме запре во напорите за обединување на сите жени во Република Македонија. Македонија била и ќе биде вековна и европска. Таа е наша земја, земја на сите граѓани и граѓанки кои живеат во неа. Зарем е поразлично чие срце страда? Зарем солзите или насмевката на жените имаат верска, етничка или партиска боја? Сите ние многу добро знаеме што е неправда. Сите ние многу добро знаеме што сѐ правиме за да надвладее разумот и да го спречиме самоволието. Но најдобро знаеме како до патот на слободата, демократијата, еднаквите можности за сите и правдата. Тоа го докажуваме. Ние сме тие што се изборивме за 40% застапеност на сите жени во сите партиски органи и тела, поддржани од нашите сопартици. Им благодариме. Денес успеавме таа промена да ја внесеме и во изборниот законик, со што направивме историски исчекор за сите жени во Република Македонија. Одлучно и цврсто се бориме против насилството. Нашата борба продолжува за еднакви плати на мажите и жените, за заштита на правата на работничките, за подобра здравствена заштита на жените, за живот и работа на нашите деца овде покрај нас. Сакаме Македонија да биде земја на среќни семејства. И како што вели еден цитат, жените се архитекти на општеството. И нема сила што може да застане на тој пат за достоинствен живот, за еднакви шанси на сите граѓани и граѓанки во Република Македонија, за живот во кој нема поделби по партиска, верска или етничка основа, за живот каде нееднаквоста и неправдата ќе бидат синоним на минатото, за живот каде беззаконието и богатењето на сметка на друг ќе бидат казнувани. Почитувани другарки, СДСМ е партија во Република Македонија која на чело со нашиот лидер, Зоран Заев, се бори за тие вредности. Зоки! Сите ние жени, членки, симпатизерки и поддржувачки на СДСМ, следејќи го неговиот пат, покажавме и докажавме дека сме истрајни, силни, храбри, достоинствени и верни на заедничката цел. Не очекуваат избори во Република Македонија. Избори кои ќе бидат избор помеѓу правдата и неправдата. Избори кои ќе бидат избор помеѓу способните и неспособните. Помеѓу совесните и несовесните. Избори кои ќе стават крај на безумието и сиромаштијата. Избори на кои ќе победат вистината и демократијата. На кои ќе победи Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, на кои ќе победи Македонија. Денеска, во пресрет на Меѓународниот ден на жената, од древниот Охрид, го вперувам прстот кон секоја жена во Македонија и велам: ти си таа промена. Ајде сите заедно за подобар живот на нашите синови и ќерки. Ајде заедно! Македонија е едно општество. Ајде сите заедно за Европска Македонија.